Почитувани гледачи, добар ден. Јас сум Сања Димитровска, ова е Добриот доктор. Една недела во март е недела посветена на глаукомот. Тоа е прогресивно хронично заболување или тиво крадец на видот. Колку граѓаните се свесни за оваа болест и колку одат на редовно мерење на очниот притисок? Мој денешен гостин со кој ќе разговараме на оваа тема е доктор Ирина Богданова, офталмолог од клиниката за очни болести. Доктор Богданова, добре дојдовте во Добриот доктор. Добар ден, поздрав до гледачите на Сител телевизија. Секоја година овој период имаме емисија токму на оваа тема на глаукомот. Успеавме ли да ја подигнеме свесноста кај граѓаните колку може да биде опасен глаукомот? Па да, Сања, морам да кажам дека овие неколку години приметив дека свеста на граѓаните е подигната. На почетокот можев да кажам дека голем број од граѓаните нема ни сознание всушност што е глауком воопшто како офталмолошко заболување, ниту пак што предизвикува, ниту пак сериозноста на ова заболување и така натаму. Веќе морам да приметам дека голем број од граѓаните дури на свое барање, независно дали се дојдени со некоја симптоматологија, кога и да се јават во амбулантата и од друга потреба, бара да им се измери превентивно очен притисок. Со тоа е на моја радост да кажам, мислам дека е подигната свеста на граѓаните за ова заболување. Токму затоа ги правиме нели ваквите емисии се со цел навреме да биде откриено ова заболување. Меѓутоа, имаме ли ние релевантни бројки, релевантни податоци колку всушност колков дел од нашата популација го има ова, како што кажавме, прогресивно хронично заболување? За жал, морам да кажам дека ние немаме релевантни бројки во нашата држава, значи се уште не постои централен регистар за глауком, со тоа што голем број на пациенти одат и во државните установи, одат и во приватните очни клиники и амбуланти за лекување и така натаму, но вкупната бројка се уште не ни е позната за колкав број на пациенти во нашата држава станува збор кои што боледуваат од ова заболување, но исто така морам да напоменам дека од мој заклучок, односно од бројот на пациентите кои што доаѓаат во амбуланта секојдневно, неделно и така натаму, морам да приметам дека бројот се повеќе и повеќе расте. Дури и границата е поместена, значи доколку стануваше збор за пациенти над 60-та година и така натаму, по одмината возраст, сега е границата можеме да кажеме и до 40-та година симната. Значи така да се уште не знаеме точно за колкав број на пациенти станува збор. Така, добро. Статистиката не е секако слаба страна кога станува збор за здравствените проблеми. Кои се нормални вредности на очниот притисок и дали секој отстапување значи дека станува збор за глауком? Да, на почетокот би сакала да кажам една дефиниција за глаукомот, всушност за гледачите и да им посочам некои податоци околу сериозноста на ова заболување. Значи, што значи? Глаукомот представува прогресивна оптичка неуропатија, односно група на прогресивни оптички неуропатии, кои што се карактеризираат со морфолошки нарушувања на оптичкиот нерв, значи за вид, без присуство на други заболувања во окото или конгенитални аномалии. Според Светската здравствена организација, за слепо лице се смета доколку видната острина е помала од 0,05, односно 5% на тоа око. Исто така, според сознанијата на Светска здравствена организација, според испитувањата, некаде бројот на слепи лица расте на светско ниво до 1 до 2 милиони годишно слепи лица секоја година, со тоа што повеќе од 36% отпаѓа на глаукомот како причинител за слепило во светот. Мислам, може да се види дека е тиво крадец на видот, да, за сериозноста на ова заболување. Сега, исто така СЗО алармира дека повеќе од 80% од причинителите за слепило, односно од заболувањата, се превентабилни, односно излечиви. Заради тоа, скринингот и навременото откривање на глаукомот може да биде многу добра алатка за спречување на односно на слепилото од ова заболување. Кои се нормални вредности за очен притисок? Нормални вредности се од некаде, значи мерени во милиметри живин столб, некаде од 12 до 17 милиметри живин столб се смета за нормални вредности на очен притисок.
под тие вредности на очен притисок се смета дека има хипотонија, односно намален очен притисок 10 и помалку, одредена група на болести предизвикува хипотонија, како што се аблации на ретина, хороида и така натаму, а над 17-18, односно очен притисок, веќе е хипертонија, односно зголемен очен притисок, со тоа што одредена друга група пак на болести оди со зголемен очен притисок, не само глаукомот, значи има и други одредени очни болести кои што одат со зголемен очен притисок, но главно глаукомот оди за зголемен очен притисок. Така. Пред да продолжиме, веќе имаме гледачи да ги слушнеме нивните прашања. Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до водителката и до докторката. Ви благодариме. До докторката. Повелете. Се работи за керка ми, има 40 години. Долги години наназад очниот притисок не е испод 23, 23-25. Често оди на лекар, го проверува, докторот кажува ова ви е проблем од детството, што не ви прави проблем со видот, не е страшно, не и дава капки, а го контролираме. Значи од 23 не бил понизок никогаш. Сега почна видот да ја ослабнува. Додуше многу и користат социјални мрежи, јас и тоа ја карам, ама почна да ја ослабнува видот, да не гледа за читање, за гледање, некогаш се жали мушички пред очите. Има користено, слушам дека кортикото пречи. Она има атопичен дерматит, доста користеше мастиот, мислам, со кортико, ама не верувам тоа да допринело, зашто долги години еве наназад тој притисок го има. Колку ќе иштети тоа понатаму? Так. И што да превземеме? Така. Јас ви благодарам многу за јавањето. Овде имаме неколку прашања, меѓутоа еве неколку прашања, ќе се обидам да 23 постојано. Да. Ќе се обидам да одговорам на неколку прашања на гледачката, вака сега. За мерење на очен притисок, значи треба да се утврди и самиот апарат на кој што се мери очниот притисок. Зошто? Затоа што има воздушното мерење на очен притисок или одредени типови на мерење на очен притисок знаат да дадат повисок очен притисок иако тоа е нормален. Значи самото мерење зависи прво од самиот апарат. Второ, за да се постави диагнозата глауком, не е потребно само висината на очниот притисок. Зошто? Одреден очен притисок може да биде и над 20, иако тоа е помала група, да кажам, на пациенти, тоа се вика окуларна хипертензија, но да нема внатрешни некои оштетувања на самото око, на самиот нерв и така натаму. Така да, самото око се адаптирало на тие хемодинамски услови што постојат во тоа око и нормално се функционира и со таков очен притисок. Практично, како што е кажано на керката на гледачката, дека и е одраѓање. Значи, самото око се адаптира на хипертензијата во окото што постои и немаме никакви оштетувања. За да се постави диагнозата дека пациентот има глауком, не е потребно само висината на очниот притисок. Значи, потребно е да се направат и одредени дополнителни исследувања на окото, како што се окуларна кохерентна томографија, тоа е број 1, да кажам, на клеточност ниво. Гледаме дали позадината на окото, односно ретиналните клетки, нервот и така натаму страдаат во зависност од тој очен притисок што постои. Значи, сега кажа дека гледа мушички, веќе се намалува видот, дали тоа е и со возраст или пак? Да, но мушичките не се симптом за глауком. Значи мушичките се тие многу често се јавуваат, да кажам, кај можеби преку 70% од населението ги има. Тие се ги нарекуваме опацитети во стаклесто тело, знаат да се јават како резултат, особено кај повозрасните луѓе, како резултат на дегенеративни промени во стаклесто тело, понатаму при замор и така натаму, кога ќе се абладира при стрес и напор некој стаклестото тело. Значи сите тие промени се тие мушички што ги викаат пациентите дека им се јавуваат, но тие не се знаци за глауком. Сепак намалувањето на видот исто така е терминален стадиум. Јас верувам дека доколку дојде намалување на видот од глаукомот, веќе тоа би се диагностицирало со големи оштетувања на ОЦТ, односно компјутерот на око што го викаат пациентите, или пак видното поле. Значи уште едно исследување што треба да се направи, значи постојат повеќе исследувања за да се следи нервот, ретиналните нервни влакна, понатаму видното поле како гледа пациентот и така натаму. Склоп на сите тие наоди е потребен за да се постави диагнозата. Во секој случај треба да се појави.
пред да го вклучиме следниот гледач, чисто спомена, тоа ми беше секако едно од прашањата, колку користењето, многу користење на кортикостероидни препарати може да влијае. Да, кортикостероидите спаѓаат, да кажам, во групата на лекови кои што се голем ризик фактор за појава на зголемување на очниот притисок, значи континуирано користење, затоа пациенти им препорачуваме кои што користат долготрајна терапија на кортикостероиди да одат на редовна контрола на очниот притисок, значи редовна контрола. Но тоа не значи дека ќе развијат глауком сите. Така да, независно, тој да е малку повисок, ако нема оштетувања, значи на позадината на окото, да кажам, на нервот и така натаму, не значи дека пациентот има глауком и дека треба да биде потретан. Така. Да го вклучиме следниот гледач, повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме, повелете. Сакам да поставам едно прашање, може би има, може би и нема врска со темата. Значи, имам често солзење, посебно од едното око. Сега, тоа солзење со користење на конкретно фларекс капки, само тие ми помагаат. После месец дена ми престанува солзењето, меѓутоа 2-3 месеци после тоа повторно ми се јавува солзење од окото. Сега прашањето ми е, дали честото значи морам после тоа повторно да ги користам фларекс капките, што значи дека во текот на годината можеби јас едно 3-4 пати морам да ги користам за да ми подстапре солзењето. Прашањето ми е дали често користење на капкиве ќе доведе до глауком или можеби до некоја друго очно заболување. Така, јас ви благодарам многу за јавувањето. Да, фларекс капките представаат нестероиден антиинфламаторни капки, значи не станува збор за кортикостероиди во овој случај од терапијата, односно од капките што ги користи гледачката, така да немаат ризик за појавување на глаукомот. Но самото солзење кај гледачката, значи не би требало да се третира со ваков тип на капки. Зошто? Затоа што фларекс е неинфламаторен, нестероиден антиинфламаторен и знае да ги замаскира симптомите. Значи, треба според мене треба да се диагностицира која е причината која што довела до солзење на окото. Ние со користење на фларекс капките само ќе ги замаскираме симптомите, значи ќе престане да солзи еден период, а по престанок на користење на капките после одреден пак ќе почне да солзи. Значи не сме го решиле главниот проблем. А главниот проблем нормално треба да се реши, да се открие која е причината зошто солзи окото. Така да според мене гледачката ќе треба да отиде да си направи одредени испитувања и тоа во правец. Значи, за солзење на око може да доведе доколку има проблеми со солзните канали, прво понатаму, сувото око, значи суво око што се суши, да кажам контра од тоа солзи. Значи, поинтензивно солзи. Иако се нарекува суво око, односно има симптоматологија на суво око, сувото око повеќе солзи. Така да, треба да се направат одредени истражувања за да се види која е причината зашто се јавува солзењето. Така. И да вклучиме уште еден гледач, повелете, во програма сте. Повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден, повелете. Од Велес се јавувам. Повелете. Поздрав до вас и до водителката вас и до докторката. Ви благодариме. Зорица Апостоловска од Велес. Доктор Ирина ме оперираше пред 2 години. 3 Поздрав, Зорица. операции, катаракта, глауком и лупање на окото, на левото око. Јас сум задоволна од докторката. Ворете се за тоа, меѓутоа на контрола немам отидено и се појави пак проблем на окото, на оперираното око. Значи матно гледање на окото и солзење на окото. Така.
Не била на контрола, еве како што Да. успеав јас да ја слушнам. Да, јас бидејќи навистина има така одреден проблем, голем број на пациенти имаат желбани или да дојдат на контроли и малку тешко стигаат до термин, значи на контрола. Јас се трудам колку можам, значи во своите можности да примам и голем број на пациенти и на контроли и на прегледи без закажан термин, се со цел да се излезе во пресред, значи и зачувување на видот и на здравјето кај пациентите. Сепак Зорица би требала да дојдеш на контрола, односно да дојде гледачката на контрола за да можам точно да видам за што станува збор, да се премери очниот притисок, затоа што и постоперативно после одреден период, значи неколку години, тоа не значи дека пациентот ако се изоперира и дека со тоа е завршено до крајот на животот. Знае тој флап постоперативно да се затвори после неколку години и повторно да предизвика значи проблеми со покачување на очниот притисок и така натаму, така да имам и доста и реоперирани пациенти после одреден период од глаукоми, но исто така намалувањето, заматувањето и намалувањето на видната острина кај пациентите може да се јави и таа дегенерација на макула во одредена возраст на животот, така да независно, тоа е веќе трето заболување, значи на окото што може, независно што е оперирана катарактата, независно што е опериран глаукомот и е нормализиран очниот притисок, доколку се појави и дегенерација на макула, сега тоа е трето заболување што би требало значи, да се случај мора да се третира. Да, така да во секој случај потребни се особено кај оперираните, а секако и кај неоперираните, јас секогаш сум алармирала редовни офталмолошки прегледи, особено во некоја поодмината возраст во животот. И да вклучиме уште еден гледач, повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Може да поставам едно прашање до докторката. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Јас сум оперирана од доктор Ирена 8.10.2015. И од тогаш не сум била на контрола, ама осеќам некое чешање во очите. А од што сте оперирани, од катаракта? Да. Така. Да. Повторно, значи истото, значи многу е неблагодарно да се постави вака диагноза за што станува збор. Дури по телефон знам дека некои се трудат и комплицирани превоз и све за Скопје ми се јавуваат по телефон, вака е ова симптоматологија, дури слики се праќаат, значи мора да оди целото со преглед. Затоа што чешањето исто така може да биде причина на повеќе, да кажам, може да биде алергија, може да биде инфекција, може повторно да има некоја сувост на очите како резултат оперираните очи се и посетливи. Ама пред 11 години сепак е оперирана, не е некој краток период, сепак е тоа долг период. И навистина, мислам, со години да не се појде, мислам, на офталмолог, јас не изборам лично за гледачката, општо, мислам, и за другите, да кажам, пациенти, и ова јас им предучувам, не мора на клиника, еве да кажам, каде што пациентот е, бројот на пациенти е многу голем, нека одат во секундарно здравство и така натаму кај колегите од другите институции, чисто да си направат една контрола, па ако е потребно ќе бидат препратени за Скопје. Така. Кога зборуваме за глаукомот, кои се оние симптоми кои што можеби еве и сами како личности можеме да ги предочиме, па за навреме да се побара лекарска помош? Да, глаукомот се нарекува тивокрадец на видот Сања, како што спомнати на почетокот, и најчесто поминува асимптоматски, што е најстрашното нешто, да кажам, за ова заболување. Но сепак од, да кажам, од лично искуство и симптоматологијата која што знаат да ја кажат пациентите при преглед, даваат податок понекогаш дека чувствуваат како некое стегање внатре во очите, значи интрабулбарно, парабулбарно, некоја минимална болка при движење и така натаму на почетокот, но веќе кога е поодмината фаза, веќе почнуваат да приметуваат и како халоа, како прекршување на светлината околу изворот на светлост. Значи како одредени прекршувања. Знае да има малку слепоочна главоболка, тоа е во главном симптоматологијата, веќе ако почнува да паѓа видот, тоа е веќе терминален стадиум. Значи, ако кажува пациентот дека готово матно гледам, ако станува збор за глауком, значи 90% е уништен нервот тука. Значи, ние гледаме со централниот вид,
во кај глаукомот последен, да кажам, се уништува прво периферијата страда и така натаму последен е тој централниот вид кој што почнува да паѓа и кога се намалува, значи еден терминален стадиум кај ова заболување. Пред да ги вклучам следните гледачи, бидејќи споменавте дека и старосната граница е намалена, имаме и 40 годишни со глауком. Колку хипертензијата како хронично заболување, диабетот и хипотиреоидозата се ризик фактор за да се добие глауком? Да, па во последните години, според истражувањата исто така во кабинетот што ги правиме, гледаме дека голем ризик фактор се, значи, и системските заболувања, од овие што ги спомена Сања, значи и диабетот, и хипотиреозата и така натаму, со тоа што најголем ризик фактор е секако очниот притисок. Значи тоа се група на ризик фактори, сите кои што доведуваат, значи, до ова оштетување на нервот. Така да сепак затоа и на почетокот од емисија спомнавме, потребен е централен регистар, затоа што да видиме колку пациенти боледуваат во државата. Тие пациенти дали имаат системски заболувања дополнително, и дали имаат наследен фактор, значи целото тоа би се регистрирало во централниот регистар, со тоа што би издвоиле, би виделе кои се ризик факторите во нашето општество кои доведуваат до појава на ова заболување. Така. Имаме гледач, повелете, во програма сте. Повелете, ве слушам. Така, Радунка Бојковска се јавувам. Тука од Миладиновце знаеме докторката, таа докторка е моја, ми оперисуваше и двете очи. Добро, повелете. И сакам да прашам сега, нешто првото око што ми го опериша левото око, нешто ми беше малку повредено и сега ме боли целата страна. И од таа страна ми тече и крв на нос. И слабо гледам со тоа око. А кога сте да отидам кај негде, али не можам да отидам затоа што немам упат. Дали ќе ме прима без упат? А кога сте оперирани? Па има едното е 13 година, а другото 1 година. Така. И двете очи се оперирани? Оперирани, да. Јас колку што разбрав, пред 3 години е оперирано, значи, ова едното око, еве што се јавува дека во моментот има проблем. Значи, повторно ќе кажам, би требало независно и да имало, и да се појави проблем, и да нема никаков проблем, барем еднаш во годината да доаѓаат на контрола на оперираните очи. Затоа што... Но бидејќи еве не може да најде термин? Да, значи независно, ако не најде термин кај мене, може да најде термин кај некој од другите колеги, да оди во кај матичен офталмолог, секундарно здравство, затоа што тука веќе не станува збор за потреба за операција, па да дојде директно на клиника, но туку за еден преглед, да се види што е причината, затоа што може уште, да кажам, десетици други офталмолошки заболувања да се појават во период од 1, од 2, од 3 години и така натаму постоперативно. Појавувањето на крварење на окото и така натаму, доколку пациентката боледува од диабет, да кажам, најчесто диабетот предизвикува исто така патолошки промени на окото, со тоа што доведува исто до пукање на крвните садови и исполнување на окото со крв, крварење на окото. Дали тоа е предниот дел, дали задниот и така натаму, значи како и да е голем, да кажам, ризик фактор за појава на крварење во окото. Сега, значи целото ова треба да се нормално, да се види, да се прегледа и да се види за што станува збор. Така. Имаме гледач, повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата, до вас и до докторката. Ви благодариме. До докторката. Јас сум оперисана кај доктор Ирена 8.10.2015. И од тогаш не сум била на контрола. Треба ли да појдем и кој ден е приемен? Осеќам чешање на очите. Само тоа сакам да ви одговорим. Јас ви благодарам многу за јавувањето, исто како и една од претходните гледачки, истата година 2015. 2015, да, баш така. Значи јас морам да признам дека долги години се бавам со хирургија на катаракта и глауком и верувам дека голем број, можеби станува збор за илјадници пациенти во нашата држава што ги имам оперирано и од едното и од другото заболување. Така да доколку сакаат сите, мислам сите ми се драги и мене ми е драго дека
сум им помогнала, сум го вратила видеот и све. Но континуираните контроли кои што треба да се прават, јас не можам сите да ги примам тие пациенти во кабинет и да ги контролирам, да кажам континуирано на месеци, на години и така натаму. Така да им препорачувам на пациентите, независно што се оперирани кај мене, да барем еднаш во годината си прават, не од 2015 сега сме 2026 после 11 години да се направи контрола на оперираното око. Барем еднашка во годината да си прават контроли кај матичните офталмолози, независно каде живеат и така натаму. Мислам дека целата држава е покриена со матични офталмолози по другите градови, така да препорачувам да се прават, значи, овие контроли, затоа што, пак ќе кажам, значи, симптоматологијата, чешање на очите, гребење, понатаму намалување на видната острина со текот на годините, ред други симптоми што може да се јават, спаѓаат во склоп на десетици други офталмолошки заболувања што треба да се... долг период за да се каже дека е врзано со самата дијагноза за што биле оперирани. Меѓутоа, еве, како што споменавте и на претходната гледачка, нова дека еднаш годишно мора да прават контроли. Доктор Богданова, што значи тунелски вид? Тунелски вид е типичен вид, значи, за глаукомот. Тоа всушност представува една терминална фаза на ова заболување, односно сочуване само централниот вид, целата периферија е уништена, да кажам, оштетена од глаукомот, со тоа што ние гледаме со централниот вид, тој последен почнува да паѓа, сите други промени, значи додека да дојде до оштетување на централниот вид, сите други промени околу нервот, ние ги следиме со помош на компјутерската томографија, односно оцетите околу кохерентната томографија, со помош на видното поле и така натаму. Значи гледаме дали има, додека ако има оштетување и на оцетето и на видното поле, ние може нормално да гледаме. Значи, независно што има оштетувања, да кажам, да им појаснам на гледачите за што станува збор. Кога ќе почне да паѓа видната острина, свет комплетно е оштетена периферијата, а гледаме со централниот вид, односно тунелскиот вид. И практично кажуваат дека како стеснување на видното поле имаат пациентите. Како да гледаат низ тунел. Значи, тоа е тоа централниот вид и тој кој ќе почне да паѓа, тој води веќе кон слепило, ако не е третиран, особено кај глаукомите, што се декомпензираните, да кажам, глаукоми, кај кои што е потребна хирургија. Пак ќе алармирам, многу се чека за третман на хирургија, што не е во ред според мене, значи да имаат проблем, да кажам, гледачите и така натаму граѓаните со глаукомот и доколку е декомпензиран, значи не им помагаат капките и лековите што ги ставаат. Треба на време да се јават за хируршки третман на клиниката, затоа што све што е оштетено од глаукомот веќе не може да се врати. Не може да се врати, туку да се спречи да не прогресира. Значи, за разлика од катарактата, значи не може. Глаукомот спараѓа втора причина, но се наоѓа на второто место за морбидитет кај офталмолошки заболувања. Значи, веднаш после катарактата е на второ место. Значи, може да замислите колкав број од пациенти е дијагностициран со глауком, не само кај нас, нели и во светот, со тоа што доколку помине во декомпензиран глауком, значи каде што терапијата не помага, би треба да навремено хируршки третман. Да се почне така. Да. Имаме гледачи, повелете во програма сте. Повелете, ве слушаме. Ало? Повелете, во програма сте, ве слушаме. Би сакала нешто да поставам прашање. Многу поздрав, Сања, до тебе и до Богданова, докторка. Ви благодариме, повелете. Јас имам операција кај Серафимов пред 15 години. Добро. А сега, прошлата година, се оперирав во Деница. Имам проблем, имам сега моментално, ставам секоја вечер капки, униласт. Секој вечер. Меѓутоа, кога гледам телевизија, зошто на овоа око, сега што го оперирав во Деница, гледам две слики. Так. Без на контрола, иначе се јавувам од Кратово, бе покуманово на преглед за притисак, очни притисак, пошто сум многу возрастна, 88 години. Да. Сакам да прашам докторката дали е нешто до леќата што е поставена или... А очниот притисок ви е во ред, така? Во
пореда. Така. Мислам дека спомна унилат капки дека користи гледачката. Да, и двојни слики гледа. И двојни слики, да. Ако користи унилат капки, тогаш станува збор за очен притисок. Значи, сега дали очниот притисок се јавил постоперативно како секундарен глауком, значи ние тоа го викаме, знае кај некои интервенции на катаракта и кај некои други заболувања офталмолошки, постоперативно да се јави како секундарен глауком, значи зголемен очен притисок и понатаму да продолжи да се третира со терапија и така натаму, но обично очниот притисок не доведува до појава на дупли слики. Значи сепак гледачката треба да се испита во правец на нервите, значи на самото око, инервацијата и така натаму, невролошки одредени испитувања. Понатаму, исто така макулата. Значи би требало да се види макулата каква е во позадина, затоа што како што кажа гледачката е во некоја поодмината возраст, а таа возраст е карактеристична за појава на тоа заболување, значи на дегенерација на макула, така да некои дополнителни исследувања во секој случај се неопходни. Дополнителни исследувања треба да се направат. Така. Имаме гледач, повелете во програма сте? Куманово. Добро, повелете. Завршив јас. Дали имаме гледач, повелете? Ало? Да, повелете, ве слушаме. Така, директно прашање. Почетна ескавација и бледело, терапија имам пексоцифилина, апчине и капки унтимилол. Користам. И диоптером ми е 0,75. За далеко, а за близко 3,75. Носам научари комбинирани. Сега ме интересира докторката да ми каже дали е подобро да носам комбинирани научари или посебно и дали со оваа терапија ми рекла да пијам доживотно. Така. Да. Значи, пациентката боледува од глауком, веројатно диагностициране, што ме ставена под терапија на унитимолол, значи хронична терапија, а пентоксифилинот е даден за подобрување на циркулацијата, значи го даваме за подобрување на циркулацијата во самото око. Сега околу диоптријата, значи беше прашањето дали да носи комбинирани или оделни. Јас секогаш им сугерирам да пациентите тоа зависи од самиот личен комодитет. Затоа што се случува да не сакам да ги менувам научарите, дајте ми научари бифокал, односно мултифокал за далеку, за блиску и така натаму, за гледање, но не може да ги навикнат никако. Па потоа не можам да се симнам од скали, па вака ми се гледа, па така се гледа. Значи малку се тешки бифокалните за навикнување, односно сега некај секако сепак ќе кажам. Некои преферираат полесно, значи за ова носење двојни научари, менување за далеку и за блиску, но некои полесно ги навикнуваат, така да све зависи од самиот. Да. Бидејќи сме на самиот крај на емисијата, доктор Богданова, јас знам дека уште многу може да збориме, меѓутоа еве за крај една порака се тоа што го зборевме, како да го сочуваме здравието на очите. Да, здравието на очите, Сања, јас еве колку пати да гостувам, истото го кажувам. Прво, редовни контроли на офталмолог. Значи, барем еднаш во годината, значи тоа од почетокот до крајот го алармирам за тоа што треба да се има таа навика да се оди како што се оди и во другите стоматолог и така натаму, да се оди редовно на офталмолог. Понатаму, доколку работиме со компјутер и така натаму други електронски, бидејќи знаеме дека новиот начин, модерниот не е врзан на сите со електроника и така натаму, да правиме одмор на очите, да користиме вештачки солзи, значи за измивање на самото око и доколку приметиме одредена симптоматологија и да не приметиме, особено ако приметиме, да не користиме лекови на сопствена рака, туку да одиме на преглед. Така. Времето ни помина на денешната емисија. Јас ви благодарам што бевте моја денешна гостинка, што еве повторно зборувавме на оваа тема и да се надеваме дека уште повеќе ќе ја подигнеме свесноста и сите овие совети ќе бидат добре дојдени за сите наши гледачи за да го сочуваме, како што кажавме, здравието на очите. Да, благодарам за поканата, Сања. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание на Добриот доктор. Се гледаме повторно утре во истото време. Имајте убав ден, чувајте го вашето здравје и гледајте сител. Довидување.